Производите се лажирани, а граѓаните измамени, вели Мицкоски по контролата на Агенцијата за храна и ветеринарство и скандалозните откритија во составот на млечните производи кои се најдоа на рафтовите во повеќе супермаркети во државата. Тоа не влијае врз здравјето на граѓаните, колку што се лажирани производите. Тоа е посуштинското прашање, затоа што кога станува збор за, можеби, квалитетот и сето тоа, ние не зборуваме сега за таков тип на производи кои што би можеле да го нарушат човековото здравје. Но тоа што е декларирано не соодветствува со испитувањата. И ако тие тоа го правеле, тогаш кој знае што се случувало во минатото. Инаку ова се редовни контроли, редовни проверки на овој производ, но ќе продолжат и на други производи. Тука штетата не само што е морална, туку е и финансиска и јас мислам дека репутацијата не само на производителите, туку и на овие компании е доведена под прашање. Мицкоски потенцира дека контролите на АХВ ќе продолжат и во наредниот период и дека станува збор за редовни инспекциски контроли. Агенцијата за храна и ветеринарство ќе продолжи согласно законските надлежности да ги презема мерките кои што се неопходни во вакви случаи. Случајот предизвика огромно внимание и доби димензии на скандал, а освен граѓаните, голем број реакции стигна и од производителите на млеко, кои жестоко се спротивставуваат на производно-технолошките манипулации спроведени од познати производители.